Topografija? Tako. 130 na špiljeri. Digitalne novote. Koji se prednostite na digitalne od nad ne digitalne od ideja ovog točka? Da, разликата од CD до филм е, филмот е 700 долари, CD-то е 5 долари. И електронски се побрзва со други филми. Што е најважно, да стоја мисла, да се за друга за стадни мрежи да го добија, се препреки на директно на скитата, да